Фестивалот на шумата Forest Fest е манифестација која ќе се одржи на 7 и 8 декември на платото пред бизнис центарот во Берово. Организатори со Обштината Берово и Националното здружение на собственици на приватни шуми, а целта на овој фестивал со мото «Секое дрво има своје семејство» е да се истакне значајноста на семењето шумарство во Македонија. Настанот ќе има и национален карактер, а ќе биде придружен со изведба на културно-метничките друштва од регионот, како и музичките состави Етно, Малеш и Етникум. Фестивалот е подржан од Фондацијата «Поврзување на природни вредности и луѓе».